Кристина, во редакција сум за 2 минути. Подготвени сме? Материјалите од колегите се подготвени. Сега го затварам сценариото, да видам само до каде е Никола. Колеги, јас сум на локација. Подготвен сум за вклучување. Кажете ми кога сум во програма. Ги носам материјалите во режија, да ја прашам Суза и ќе ти кажам. Суза? Добро утро, Македонио. Македонија наутро, утринска за сите. Македонска радиотелевизија. Ваш јавен сервис. Ваше право да знаете се. Сите прашања, забелешки, сугестии поднесете ги на адреса корисници@mrt.com.mk. Најзабавното и најоригиналното утринско радио шоу. Радио шоу. Будење со Тик-так и Зорка. Заборавете ги нервозите, проблемите и стресот. Тука се тие да ве расположат и насмеат. На Радио 2, секој работен ден од 7:30. Будење со Тик-так и Зорка. Во случај на неконтролирано смеење и симптоми на позитивно расположение, консултирајте се со вашиот лекар или фармацевт. Агенда 35, колку што има поглавја на патот кон Европската Унија. Групирани во кластери, ќе бидат водич за реформи во сите сфери на општеството. Ги следиме чекорите што треба да го подобрат функционирањето на институциите и животот на граѓаните. Правиме анализи и споредби на искуствата на земјите што веќе се членки. Наша задача ќе биде да ги информираме граѓаните каде е земјата денес и каде треба да ја однесе процесот на преговори. Трета сезона на емисијата Агенда 35. Земјоделието е националното богатство на Македонија. Специјализирани совети за земјоделците од врвни експерти. Едукација, состојби, новитети и бизнис идеи. Емисија за современите трендови во земјоделството. Аграр. Помина речиси повеќе од една година без да одиграм претстава во мојот матичен театар пред полна сала публика. Më mungonin miqtë dhe të dashurit, më mungonte mundësia që të udhëtoj pa brenga. Изгубив неколку пријатели изминатава година, кои починаа по долга борба со ковидот. Тогаш сфатив што значи оваа болест, колку е опасен овој вирус. We have all been affected by the pandemic in different ways. Në paraqitjen e pandemisë, të gjithë pritnim ditën se kur do të paraqitet vaksina. Секој од нас треба да го чуе личниот повик и да разбере дека е делче од мозаикот за совладување на пандемијата. Да бидеме професионалци, секој во својата област, да и веруваме на науката и медицината. Ако постои шанса да си го продолжиме животот, зошто неразумно ја отфрламе? Со вакцинација досега спасени се стотици илјади животи. Се вакцинирав, затоа што сум убеден дека вакцината помага. It's safe, and it's the only way to make sure that we all exit the pandemic together. Имунизацијата е една од најголемите цивилизациски придобивки. Ja, sot vaksina është para nesh. Заштити се себе си и твоите најмили. За да можеме да ги вратиме нашите деца во училиште и тие да бидат безбедни. Вакцинирај се и избери живот и ти. За да се заштитиш себе си, твоите сакани и секој човек што ќе го сретнеш на планетава. Vaksinohu, është e sigurt, është e parrezikshme. МРТ САТ 1. Повторно заедно преку сателитскиот сигнал. Вклучете се. Следете не. Бидете со нас. Бидете во тек со најновите настани, со културните збиднувања. Гледајте ги документарните сведоштва од местата каде сте се родиле или живееле. Многу музика, репортажи, вести. Бидете со програмата на сателитскиот програмски сервис на Македонската телевизија.